Добре, криптоентузиасти, днес ще разговараме в относ на новите вести на пазарот, на криптосферата, како и генерално економските вести, кои што не се битни, в относ на случувањата кои што се поврзани со криптосферата, како и секогаш. Е сега, првенствено, сакам само да напоменам, значи ќе поразговараме за битните датуми кои што доаѓаат во моментов. Следниот битен датум ни е 13 септември, кога ќе добиеме следен датум, извинете, следна инфлациона стапка, односно CPI стапка за генералната инфлација во Америка, заедно со кор инфлација, нели, за која што ќе разговаравме, тоа е друга табела, но на истиот ден. Со тоа што значи денеска моментално е 11 октомври, ова ќе се случи за 2 дена, затоа денес правиме видео за вести и со тоа што ќе се ослободиме простор утре да можеме да направиме анализа на пазарите и да видиме што би очекувале во однос на ова нова CPI стапка, да видиме колку би очекувале и слично, значи тоа е најавата за утре, нормално, чисто да напоменеме првенствено. Како и чисто да напоменеме уште една работа битна, која што ни покажува дека средниот состанок на Федералната резерва е на 1 и 2 ноември, што значи дека овој месец немаме состанок на Федералната резерва и се зависи за следното движење на пазарот од овој датум на 13 октомври, кога ќе добиеме стапка на инфлација, која што, нели, утре ќе разговараме о детали што значи, што би очекувале во однос со тоа како би се поместила, што можеме да очекуваме на пазарот и слично. Така да, генерално, ова е правилниот датум на кој што ќе треба да обрнеме внимание оваа недела. Значи, ова се, да речам, две битни вести во однос со тоа што доаѓа понатаму. Значи, 1 и 2 ноември имаме следен состанок на Федералната резерва, кој што ќе одлучува дали ќе има нови каматни стапки. Е, ќе ви откриеме една тајна, ќе има, ако мене ме прашувате, јас мислам дека барем 90% сум сигурен дека ќе има, ако не се случи некоја, не знам, чудо во меѓувреме. И нормално 9 ноември ќе напоменеме уште еднаш, тоа се midterm elections во Америка, кои што се многу битни во однос на криптосферата како и на генерално на пазарите, затоа што ако се сеќавате во едно од претходните видеа кога правевме анализи, посебно за овие датуми, увидовме дека на секој 4 години наназад во ноември кога се случувале овие избори во Америка, сме имале пат на пазарите и тоа масивен за целиот месец. Значи на традиционалните пазари, нормално со тоа и на криптопазарот, така да, нели, тоа се некои датуми кои што мораме да ги запазиме. Значи овие два таба ќе ги разговараме утре. Ова е чисто за денеска да ви најавам што уствари е битно што доаѓа понатаму, нели, во текот на овој месец. Е сега ќе напоменам уште еднаш, значи пред да продолжиме понатаму, се што барам од вас, како и секогаш, е мала помош околу subscribe, значи оние кои што не направиле subscribe на нашиот канал, гледате дека се тоа што работиме е за вас, единствено што бараме е овој мал акт на поддршка, subscribe, like, може би share, доколку имате некој што би сакал да научи во однос на нашата материја, и на тој начин ќе ни помогнете и нас, а ќе помогнете и на сите оние во Македонија кои што би сакале да научат малку повеќе околу крипто. Така да ви благодарам и го работиме ова за вас. Ќе продолжиме и понатаму се додека има интерес. Сега значи ќе започнеме со некои вести кои што ги најдов и мислам дека се на некој начин битни во однос на криптосекторот. Првиот е значи е ова е на пример вест која што е од 8 октомври, која што е исто така многу битна во однос на она што го разговаравме за регулативата која што моментално е веќе активно фактички во Европа, нормално се уште не е ратификувано од сите парламенти во сите држави членки на Европа, но значи ако продолжи вака Америка ќе се најде себе си назад во овој пазар, што е многу лошо, нели, нормално, иако истите веруваат дека може да најдат излез од тоа, изгледа дека нема. Сега ќе кажам зошто. Насловот вели дека моментално затоа што нема соодветно законодавство, значи оние инвеститори во биткоин буквално не знаат дали да инвестираат, дали да не инвестираат, дали да држат, дали да го продадат, затоа што значи вие не можете да знаете како ќе биде законодавството што ќе се донесе во една држава. Може да биде позитивно, но може да биде крајно негативно, како на пример во Кина. Значи во Кина сите криптовалути со исклучок на ВЕТ се комплетно банирани. Така да вие не можете да знаете како регулативата ќе се одрази на вас, затоа што ако вие имате криптовалути во моментот кога, например, е донесена регулативата, може би ќе треба веднаш да ги продадете, а ќе бидете касно нормално, затоа што ваква вест би го упропастило криптопазарот. И поради таквите причини, затоа што не може да знаете како фрези држите, вие не држите ризик, нормално. Така да, оние големи играчи во Америка, кои што моментално би сакале да инвестираат, не поседуваат криптовалути поради оваа причина, поради тоа што не знаат дали криптовалутите ќе бидат дозволени, нема да бидат, кои криптовалути ќе бидат. Значи немате никаква званична регулатива на цела американска територија. Со тоа што, значи во оваа вест одека можеме да видиме дека досега има неколку предлози
поднесени пред Конгресот во Американските држави за дигитални валути, кои што се уште не се ниту поминати, ниту изгласани. А тоа е со причина, значи да се разбереме. Јас верувам дека главниот проблем во оваа ситуација, зашто се уште не се донесува оваа регулатива, е поради тоа што они не знаат како ќе поминат овие избори на 9 ноември, затоа што од нив се зависи. Значи, замислете вие сега да бидете онаа власт која што донела регулатива за криптовалути и да си отидете, разбирате? Значи, проблемот е што или едните или другите мораат да преземат ризик кога станува збор за ваков тип на технологија и неизиното на овој начин оние признаваат технологијата. Значи, кога ќе донесете регулатива, тоа значи дека вие сте го прифатиле криптото и дека веќе е законски регулирано на ваша територија. Значи дека тоа е една од големите работи на кои што моментално обрнуваат внимание во Америка и верувам дека пред, значи и овде како гледате, може да видите ако не ово да се некој разбира, вели, значи овие нема да бидат во случај сигурно донесени пред да завршат midterm elections, односно овие на 9 ноември и да се знае кои од партиите фактички ќе бидат водачи на власта во следниот период. И нормално истата статија го тврди она што јас го тврдам, значи ЕУ моментално со веќе разграничената терминологија и разграничената регулатива која што се оди на тоа да биде комплетно признаена во целата европска територија е буквално пред европска Америка. Така да ја верувам дека они ќе забрзаат со оглед на фактот дека не можат да си дозволат, они посебно не кога станува збор за ваков тип на партнери како што е Европската унија да има регулатива, они да немаат, затоа што на тој начин вие фактички ги забавувате вашите инвестори и не им дозволувате да инвестираат затоа што се уште нема регулатива. Што значи дека оние инвестори кои што доаѓаат инвеститори кои што доаѓаат од Европската унија, пред инвеститорите од Америка ќе имаат право да инвестираат, ќе имаат право да купат. Што значи дека оние луѓе кои што ќе бидат втори на пазарот, нормално ќе бидат оние кои што купуваат повисока цена. Што јас верувам дека на како да кажам, значи на американците тоа нема шанси да им промени. Да се разбереме, кога станува збор за профит, они се први. Значи они се гледаат преку призмата на профит. Така дори не можат да си дозволат сигурно една Европа пред нив да има профит од крипто кога они може да го земат да речам шлагот, кога сакале или некеле, значи мораме да бидеме реални, поголемиот дел од крипто и без регулатива се наоѓа во Америка. Замислете со регулатива. Така да тоа е една од работите кои што сакам да ги направам јасни, значи регулатива во Америка не можеме да очекуваме сигурно пред завршување на midterm elections, а останало да видиме што ќе биде понатаму, но ќе напоменам уште една сите оние кои се плашат. Регулативата е позитивна работа. Кога ќе имаме регулатива, оние инвеститори кои што моментално на пазарот не може да инвестираат, зборуваме за институции и за корпорации и за оние огромни играчи, затоа што нема соодветна регулатива. Кога таа регулатива ќе биде генерално конечно донесена, значи, замислете колку обем на пари ќе влезе затоа што моментално само некои помали компании и физички лица како нас инвестираат затоа што нема, значи имате многу помал потенцијал за ризик, значи едноставно помалку би изгубиле кога нешто би се случило лошо. Значи кога ќе се случи да имаме целосна регулатива, верувајте ми, ќе имаме огромен наплив, иако тоа не можеме да очекуваме да ќе биде преку ноќ. Значи да се разбереме, ништо не се случува преку ноќ. Но во моментот кога имаме регулатива, се дозволува, значи сите оние големи институции и банки да едноставно можат да извадат и купат. Значи претходно они немаат право да купат. Значи овие средства не постојат легално во одредена држава, така да они не смеат да купат според закон. Но кога тоа би настанало легално, тогаш комплетно значи друга слика ќе имаме на целата оваа ситуација во моментот кога тоа ќе се случи. Ќе треба време, но пак ќе кажам регулативата е позитивна, регулативата не е негативна. Е сега, една интересна работа која сакам да ја покажам, значи Glassnode е еден од најголемите провайдери на буквално сурова дата, односно сурови податоци, односно истите обработува податоци од секаков аспект. Значи зборуваме од движење на пазари, од влез излез на пазари, од тоа колку капитал има, market cap, буквално се, значи може да најдете огромен обем на податоци за се и се што, значи кога станува збор за маркет и криптомаркети за се. Е, сега, идејата на Glassnode, значи оние кои што буквално ги обработуваат, тоа им е работа на дневно ниво, вели дека дното, значи според оваа статија, фактички, ова е извештај на Glassnode од 10 октомври, кој што вели дека наводно дното на биткоин е постигнато. И сега ги кажам зашто го вели тоа. Значи, вели, биткоин китовите акумулираат многу повеќе, значи од претходно, затоа што bear market дното е оформено. Е, сега, значи од каде тоа доаѓа прво? Значи ова е само анализа, ова не е, значи сите сега треба да земеме во предвид дека тоа е вистина. Значи ова е само анализа и мислење на оние кои што го водат гласно. Вели вака.
Значи, како што можеме да видиме, сега, значи, чисто да споредиме и да ви кажем од каде се за тоа доаѓа. Значи, биткоин моментално, неговиот чарт после падот на Тера Луна на 13 јуни и SPY чартот после падот на сите маркети на и Тера Луна заедно, можеме да видиме дека биткоин нема формирано ново дно. Односно, биткоин самиот по себе се држи во овој рейндж, каде што врши акумулација и иако имаш обид, не успеа ни да допре, а не да оформи ново дно, за разлика од тоа SPY индексот, односно ова е најпознатиот и најголемиот, како да кажам, најпознатиот и најкористениот индекс во Америка, а тоа е S&P 500 или 500 најдобри компании во Америка, значи нивната вредност на акции, каде што гледаме дека истиот оформи ново дно. Nasdaq, ова е електронската берза во Нью Йорк, исто така оформи ново дно. Значи, оно што се обидува да окажува од гласноот е дека во споредба со останатите пазари, можеме да видиме дека моментално биткоин е многу постабилен за разлика од овие индекси и на тој начин они очекуваат дека тоа е причината поради која што сме оформиле дно. Односно, ако овие индекси и понатаму продолжат да паѓаат, а тоа, како што можеме да видиме, не делува толку многу на биткоин, затоа што истиот се уште се наоѓа над предходниот локално дно, тоа покажува дека, уствари, самиот биткоин е многу постабилен во моментов од овие пазари и дека на тој начин е голема веројатност дека според тоа се оформило дно. Ова е повторно теорија, останува да видиме, значи јас пред да зборувам за финално дно, не би го правил тоа додека не дојдеме до завршување на овие midterm elections во Америка, како и да видиме што ќе се случува со понатамошните два состанока во ноември и декември од страната на Фед. Ќе ги запазиме и инфлационните ставки, значи ќе направиме повторно она регуларно видео за испитување дали сме на дното и ќе утврдиме според тоа. Значи, ова е само еден фактор кој што они го земале во предвид, затоа што моментално биткоин ги outperform, односно има подобар перформанс од овие два индекси кои што се многу поголеми од биткоин и многу побитни од биткоин во економскиот свет. Така да тоа е едно мислење, останува да видиме нели дали е тоа вистина, но како теорија, секогаш има процент на можност дека ќе се оствари. Е сега, следната вест вели вака. Значи, убивањето на небитните или оние кои што нема некаква корис проекти во криптото е огромен, е огромна победа за целото крипто. Што уствари авторот сака да каже? Че аз споминав преку целиот овој текст, чисто да видам што уствари станува збор. Значи, авторот се обидува да објасни, значи, оно што и јас го кажувам постојано. Bear маркетот е природен економски циклус во кој што поголемиот дел од оние небитни проекти кои што прво немаат корисност, значи имаме многу такви проекти кои што се како мим коини, кои што буквално немаат никаква корисност. Или корисноста сама по себе е превземена од некој подобар проект, значи тоа е како на некој начин природна селекција на оние проекти кои што навистина имаат корист и кои што навистина имаат потенцијал и оние проекти кои што се овдека само заради тоа што бил bull market. Значи, знаем и сами дека кога тоа е bull market, најанаш имаме еден тон нови проекти, имаме еден тон глупости, мим коини, значи се што не е потребно, што ги засенува оние вистински проекти кои што навистина имаат потенцијал. Bear marketот е контра на тоа, односно bear marketот ги чисти овие проекти кои што се небитни и кои што фактички само го, на некој начин, тие се главната причина поради bear market, да бидеме реални. Значи, една од главните причини по bear market е на собирањето на ваков тип на небитни проекти кои што нели прават скем, кои што буквално го затестуваат целото ова значи инвестирање во соодветни проекти и нормално е тоа, значи едноставно човечка психологија, имаме бранови, имаме бран на возбуденост кога имаме некои нови вести, кога значи повторно се влегува во следната фаза на крипто, тоа се затоа 4 годишни циклуси. Значи овој бран постепено се зајачува се додека не дојдеме до халвинг, кога повторно ќе дојдат вакви глупости, проекти кои што се небитни, без никаква цел, лаги, значи скемови и на тој начин фактички во овој bull market тоа се расте, без разлика дали е потенцијален или непотенцијален проект, дали навистина има корист или не, се расте. За посетврдањето на дното, значи паѓањето надолу, оние кои што навистина вредат и ако ќе се намалат во цена, ќе останат, за разлика од оние кои што немаат никаква вредност, кои што буквално или ќе дојдат до нула или пак ќе паднат на цена од која што никогаш нема да се опорават. Значи тоа е битното, оно што уствари сака да каже авторот во овој текст и навистина ако мене прашувате, тоа е сосема точно. Значи самиот најдлабоките делови на крипто,
Зимата е у ствари најдобриот момент да ви покаже кои се оние потенцијални проекти кои што на вистина ќе издржат оваа зима и ќе има потенцијал да се вратат во следниот bull market. Значи затоа колку повеќе од овие проекти се уништени, ако мене ме прашувате, толку подобро, со цел можеби да се обесхрабрат ваквиот тип на луѓе да пробаат повторно, а и на тој начин да се покаже кои се вистинските оно джемови што веат, значи вистинските драгоцени камења помеѓу сите овие камења, така да ги му дојде. Е сега, следно, нешто многу интересно што најав овдека, што гледав кај некој од моје, како да кажам, конкуренција на Балканов. Значи, ја не верам дека сум многу паметен, на вистина, но е нешто што морам да го кажам затоа што има многу луѓе што ги следат овие канали и што добиваат лаги, значи да се размереме. Некои од каналите известуваат дека наводно поради поскапувањето на струјата, готово сега некои майнери ќе затвореле, компаниите ќе банкротирале, не знам, некои такви информации. Сега, значи, чисто за овие информации да ви образложам како се до тоа изгледа, че ова е од денес, од 10 октомври, вели биткоин майнингот, значи, тежината на биткоин майнингот само што допре најголемо, значи, all time high, односно најтешка до сега майнингот на биткоин. Е сега, што ова значи? Значи, доколку го поминете преку овој текст, ќе го погледнете ова што нели се обидам да го објаснам. Значи, 13% е зголемена во последниот период тешкотијата за майнинг на биткоин во последниот период. Така. Е сега, зошто е тоа така? Значи, алгоритм на биткоин е направен. Колку повеќе луѓе мајнаат од самата мрежа, толку повеќе да се зголемува тежината на самиот алгоритм, односно тежината на решавањето на оваа алгоритмичка задача, со цел да се намали наградата и да има фактички на некој начин, затоа што знаете и сами дека алгоритмот на биткоин е направен да има халви на секој 4 години, односно на достигнување на одредена бројка на блокови. Така? Што значи дека, ако имаме забрзано копање, тоа може да го намали овој циклус. Но, алгоритмот е толку паметно направен што, за да се добие истиот временски циклус од 4 години за халвинг, значи е направен да ја зголеми тежината во моментот кога имаме зголемено мајнење на мрежата. Односно, во оваа ситуација, зголеменото мајнење е представено преку хашрейтот, кој што во случајов е, само чисто да не го погрешам, значи еве сега ќе ви покажам, значи вели 256 ексахешес во секунда. Сега добро, јас не се разбирам толку технички, но она што се обидам да ви го објаснам, и гледајте, че моментално тежината на копање е, или и самата самиот хеш рейт е на највисоко можно ниво од кога постои. Така. Со тоа што ваквото највисоко можно ниво на хеш рейт значи дека мрежата на биткоин е најстабилна, затоа што имаме најголем број на майнери до сега, значи зборуваме и нови майнери, затоа што ова се или майнинг фарми кои што го зголемиле својот капацитет со нови машини, или пак ова се нови майнинг фармери кои што влегле на пазарот со своите машини да копаат биткоин. Што значи дека овој податок буквално го поништува сето оно што го тропаат колегиве моји од Балканот, да речам, дека наводно поради поскапувањето на струјата ќе исчезнеле майнери, ќе се затвореле компании. Значи, како може, кажете ми вие, тежината да биде највисока до сега, и тоа зборуваме во последниот период, се зголемила за 13% без разлика на цената на струјата, наспроти кажувањето дека ќе исчезнеле майнерите. Каква глупост. Како и да е. Значи, без навредување, но некои луѓе треба навистина си ја направат соодветно истражување пред да кажуваат вакви работи, затоа што тоа внесува страф на пазарот каде што нема потреба. Значи, моментално хашрейтот е најстабилен од било кога. Ова е претходниот бан што го добија во 2021 година од Кина, каде што сите майнери се преселија или во Казахстан, или во Америка, или во некој други, ама Казахстан и Америка земаа највеќе, со тоа што гледате во тој момент. Имаме највисок хешрейт некогаш, и тоа зборуваме во најдлабокиот дел од биткоин bear market. А зошто е тоа така? Значи, да го забравиме, значи, тоа е живо, може да видите, самата тежина и големината на хешрейт да ви покажува дека не се намалиле, туку се зголемил бројот на фармери. Зошто е тоа така? Значи, моментално вие копате, дури да копате со загуба, значи, некои луѓе ги гледав како кажува, тоа не може да си верувам, дека наводно поради тоа што била премногу скапа струјата ги изгасале фармите. Напротив, значи без разлика колку е скапа струјата, они се свесни дека профитот кој што ќе го земат и да работат сега во загуба, ќе биде многу поголем доколку го ископаат моментално биткоинот и го чуваат до следниот bull market. Што значи дека
Поголемиот дел од тие фарми на вистина работат во загуба кога се ноги во bear market, што е нормално, че они се свесни за тоа. Нормално е дека во bear market поголемиот дел од оние майнинг валути ќе бидат во загуба, затоа што цената е многу ниска. Но вие кога гледате дека моментално цената на биткоин се наоѓа на помалку од 20.000, а следниот all-time high ќе биде сигурно повеќе од 70.000. Значи, нормално е дека би работеле со загуба кога знаете дека за неколку години во 2024-2025 година ќе направите 5 пати повеќе профит. И посебно зборуваме за овие огромни майнинг фарми кои што се, верувајте ми, многу способни да работат со загуба. А верувам дека и помалите би го направили истото затоа што нема логика да престанете да работите сега кога се ногете на најниската можна граница на биткоин, така, каде што од сега па само нагоре било, значи нема каде да оди, ние скоро па да се ногеме на дното. Така да ова е една од невистините кои што сакав да ги исправам за оние кои што следат мојот канал, за другите не знам што да кажам, но тоа дека майнерите ќе се откажат од майнинг, права глупост. Е, сега ова е нешто што зрели за одредена публика, знам дека поголемиот дел не сте обожаватели на исрапи, но за жал морам да го спомнам, затоа што е еден од битните работи кои што сум ги сретнал. Значи се што наоѓам битно, го предложувам на каналот. Ако најдам Solana, ќе го направам истото. Ако најдам било кој друг коин кој што на вистина има нешто вредно да се спомне, би го направил тоа. Но, значи, да не мислите дека јас сега, например, ги опирам коините за кои што информирам. Значи, нашиот канал се обидува да биде комплетно неутрален. И аз ви кажав, ние ги гледаме моментално крипто коините само преку визирот на профит. Значи, нас не ни интересира дали истите ќе работат со банки, со марсовци, со влади. Нас не е битно дали од истите може да се направи профит. И верувам дека тоа треба да биде и вас исто. Значи, тоа е единствениот начин на кој што треба да гледате моментално криптовалутите, затоа што ние сме од држава која што е пука сиротиња. Оние како мене, кои што одале со скинати чарапи и со кесиња, со цел да не си ги натопат нели, чарапите од скинатите патики, многу добро знаат дека моментално не треба да гледаат на тоа дали ние работиме позитивно или негативно за планетата или за економијата, туку треба да гледаат дали работиме позитивно за нас. Значи, тие што јаделе леп и сало знаат многу добро дека моментално криптовалутите треба да се гледаат како профит, како ништо друго. Стасајте вие прво до соодветен капитал, после ќе размислувате дали вие тоа што го правите е добро за планетата или не, затоа што, верувајте ми, големите играчи не размислуваат така. Нив не им е битно дали Ripple имал совест како можел да работи со банките, не им е битно. Че они моментално гледаат дали ќе направат профит или не и треба да го правите истото и вие, верувајте ми, само така се успеа на овој пазар. Значи, нас и така многу ни фали, уште сега треба да се секираме дали Етериум бил зелен или Биткоин бил зелен. Значи, гледајте вие да имате профит за останатото, има големите играчи ќе се секираат. Значи, XRP, првенствено главната улога на XRP е on-demand liquidity. Значи, оние кои што го знаат леджерот на XRP, XRPL, знаат оствари што точно зборувам. Значи, идејата на Ripple е секогаш и од секогаш била да даде on-demand liquidity. Што значи, тоа би било фактички, лаички кажано, кеш побарање. Значи, што уствари представува? Ripple уствари го дава, значи, ги дава своите базени на Ripple, за размена од една во друга валута. Значи, на тој начин фактички вие ги внесувате, да речем, парите од евра во Ripple, а на другата страна ги вадите во, не знам, јени, јуени, долари, во што сакате. Со тоа што самата конверзија и трансакција ќе ве кошта многу, многу помалку ако тоа го правите преку банкарска трансакција. Со тоа што моментално Ripple добива две големи компании во Европа кои што започнуваат да работат со нив од официјално 11 октомври, тоа е од утре. Тоа се Lemonway од Франција и уште една голема технолошка компанија XBet од Шведска. Значи, само сакам чисто да ви покажам дека е и без разлика дали моментално се случуваат судски случаи и се гони, значи нив работата им продолжува. Оно што сакам да ви кажам, ако може оваа валута толку добро да се снајди, толку добро да се работи со сите овие банки и корпорации, додека случај се води против нејзи, замислете што ќе случи кога овој случај ќе заврши. Значи, чисто сакам само да ви покажам. И како што реков, ODL е оран што они ќе се обидуваат понатаму да го нудат на сите, не само дали на корпорации, туку и на банки, финансиски институции и слично. Polygon, нешто интересно Polygon е тоа што, значи не знам дали сте запознати, но оно што го разговаравме во однос на Ethereum 2.0. Значи Ethereum 2.0 со промената од Proof of Work во Proof of Stake не добива никаква надградба на брзината и не добива никаква надградба на цената на трансакциите. Што значи дека се уште се исти како и на Proof of Work, со тоа што моментално
Ethereum работи уште повеќе на развивање на Layer 2 солуции, каде што брзината и цената ќе бидат намалени за сите оние кои што имаат потреба од користење на Ethereum блокчейн, на Ethereum екосистем. Со тоа што Polygon е една од најпознатите Layer 2 солуции за брз, значи кои што помагаат со брзина и со цена на трансакции на Ethereum блокчейнот, што моментално Polygon претходната година го купи овој Hermes проект, кој што сега моментално ќе го лансира како уште еден Polygon 2.0 проект на, на Ethereum, што, значи, самото тоа што Polygon го лансира овој проект дава доста, како да кажам, доста гаранција за, за силината на овој проект што би ја имал во иднина. Значи, ова е нешто што ќе го земеме во обзир како, како идеја, како, да речам, вест, затоа што во иднина, кога ќе почнеме да одлучуваме во однос на тоа кои се, да речам, мини и микро проекти во кои што би сакал да инвестираме, Hermes може да се најде на таа листа. Посебно со оглед на фактот дека самиот Polygon е позади овој проект. А знаеме Polygon дека е еден од најуспешните проекти на Ethereum мрежата и нели постепено можеме да видиме дека Polygon само продолжува да чиви најдлабокиот дел на на bear marketот, тие постојано работат на нови проекти. Моментално ако сеќавате, јас имав и за ова известување добија договор со Disney, каде што се едни од една од 6 компании кои што добиваат огромни грантови од Disney да им помогнат на Disney да влезат на Web3, на самиот нов, да речеме, интернет изграден од блокчейн технологичките компании, каде што од сите 6 компании само Polygon е крипто компанија, останатите се технологички компании. Terra Classic е сега, значи да се разбереме на работа. Ова што ќе го земам моментално да го објасам е само како предупредување. Значи Terra Classic USD, односно UST, она што беше стейблкоин на UST, што сега се нарекува USTC или Terra Classic USD, значи да се разбереме на работа. Овие proposal за repack, ако мене ме прашувате доколку сте имале стейблкоини и доколку сте изгубиле огромен дел од нивната вредност, да би чекале за овој repack би ве разбрал, стварно. Но оние моментално што финансираат на Luna Classic, на овие USTC, UST, не разбирам зошто го правите тоа. Значи, ова моментално, иако имаме огромен напредок овдека, значи, тоа е спекулација. Станува збор за луѓе кои што се уште се во овој блокчейн и се обидуваат да се излечат, значи, да се разбереме на работа. Дури да имаме repack, во моментот кога ќе имаме repack, јас ви гарантирам дека огромен дел од оние кои што изгубиле голема вредност на нивната сума, први ќе излезат од UST. Значи, дека повторно ќе има dipping. Значи повторно ќе намала вредноста на стейблкоинот UST под 1. Што сакам да ви кажам, значи кога еднаш изгубила вербата во ваков тип на проект, верувајте ми да се врати, тоа ќе биде на кратко, затоа што во моментот кога истата ќе се качи, луѓето ќе почнат да излегуваат од неа со цел да се ги вратат загубените средства. Така да мене ако ме прашувате, ова е, значи како да кажам, стварно голем ризик што го правите, оние кои што влегуваат во Luna Classic, во UST, USTC. Значи имајте во предвид дека е ризик затоа што имате голем број на луѓе кои што изгубија милиони, ако не и повеќе во, во овој проект и во моментот кога ќе дојде истиот да се стабилизира, ако некогаш дојде, тоа е, значи ќе биде прв веројатно таков, ќе има директно, значи директно испаѓање од истиот во огромен број на, на количина и на луѓе, затоа бидете предупредени дека може да ви се случи вие да ги дадете парите на некој што претходно ги изгуби. Значи имајте тоа во предвид. Сепак ова е само моја мислење, значи јас ви кажувам што мислам, останува на вас како и сите овие вести да одлучите што би правеле со нив, јас само ви кажувам моментално што се случи, ви кажувам како ние како тим ги гледаме овие вести што размислуваме за истите. Е сега, Tron е еден од најстарите блокчейн проекти, знаете дека во 2017 година беше еден од најдобрите, со тоа што 2021 немаше некои сосема добри резултати, но тоа не значи дека не се тука. Значи, Justin Sun е креаторот и, и на некој начин собственикот на Tron, со тоа што моментално, значи, ова е едно, па на некој начин, добро интересни вести, значи, има, вели, во последните неколку дена има 4 билиони трансакции на мрежата, што кореспондира со сомневањето дека Justin Sun го купил Huobi. Huobi е едно од поголемите менувачници во светот, со тоа што значи Huobi самиот по себе вели дека нели ги предава, значи е овдека Huobi најавува дека нивните акции како нели оваа компанија Capital Management се пренесени на друг инвеститор, односно Huobi има нов собственик, со тоа што се верува дека новиот собственик ќе уствари Justin Sun заедно со FTX лидерот Сем Бенкман-Фрид.
Значи ова се ствари, Сем Бекман-Фрид е оној кој што е еден од последувачите на FTX, едно од најголемите менувачици во светот, кој што наводно му помогнал Джасти Сан да ја купи Хуоби, што би било добар буст за Трон, затоа што замислите кога една менувачица има во случајови свој блокчейн, а Трон е еден од поголемите блокчейни, и, значи, за да речем со мнеш да бидат уште поголеми, значи Джасти Сан е appointed as a member of the Global Advisory Board, што значи дека он ќе биде еден од Global Advisory, би било као советник, значи еден од советниците, еден од глобалните советници на Huobi Global, фактички. Што значи дека он е еден од оние што одлучуваат во однос на проектот Huobi генерално како менувачница, и нормално можеме да видиме како советно на тоа Трон, значи, порасна, значи затоа што ова се ствари вести кои што, нели, by the rumor sell the news event, значи ова е еден од тие примери. Ја не верувам дека многу би сменило тоа во средината на bear market, значи добро, во ред, ја купиле Huobi, во ред, нели. Тоа може би надолго, ако имаат соодветни планови за самата менувачница и ја поврза со Трон како проект, тоа би имало, да речам, некои дополнителни плусови, но сега за сега јас осен овој моментален памп не гледам некоја голема промена во цената на Трон, се ногиме на самото дно, на bear marketот. И една интересна работа, вели, повеќе од 12.000 бразилски компании прикажале до сега највисока количина на криптовалути кои што ги поседуваат. Значи, затоа што и Бразил исто така страда од голема инфлација. Значи, моментално ова е прв пат во историјата на Бразил. Значи, овој е 12, значи, прво, бројката на 12.000 компании е досега највисока бројка за година дена која што прикажуваат дека имаат криптовалути. И количината која што истите ја држат е најголема досега во историјата на Бразил, со тоа што не е нормално. Биткоин и USDT се најголемите криптокоини кои што ги чуваат како, нели, во собствените, да речем, волети. Значи, ова е интересно затоа што замислете кога ваква економија како Бразил, која што е една, ако не се лажем, помеѓу првите 10 или 15 економии во светот, која што покажува дека огромен број на компании кои што почуваат да веруваат на крипто и да внесуваат во крипто. Со тоа што пак е напоменам, значи аз не знам како е моментално, дали воопшто има регулатива во Бразил, не сум проверил, но замислете кога најголемите компании, конечно компаниите ќе им биде дозволено да внесуваат пари во крипто. Тоа е оно што ја кажувам. Значи, ова се тие главни моменти што нас се битни за правилно развивање на криптосекторот. Колку повеќе компании, колку повеќе корпорации, банки, колку повеќе регулатива, толку повеќе ќе се зголемува маркет капот на крипто. И кој да го имате крипто? Значи, кој да го имате крипто проект? Кога ќе стане моментот на масовна адаптација на крипто во целиот свет, верувајте ми, ќе бидете во профит. Е сега нормално, поентата е да ги одберете правилните проекти за да бидете што можете повеќе во профит. Значи, тоа е последната вест за која што ви разговарале денес. Јас со ова би ги завршал ова кратко видео за вести, чисто, нели, да видиме што се случува моментално во светот на крипто. Не заборавајте дека се ногиме многу длабоко во bear marketот за да има некои огромни вести. Така да оно што го добиваме моментално е базични вести за тоа што се случува ни светот. Ако имаше нешто нормално, јас ќе го издвојав и ќе го прикажав овдека, затоа на неделно ниво ќе ги објавуваме вестите кои што сме ги нашле. Нормално, понатаму како влегуваме во bull marketот, ќе имаме многу повеќе вести во однос на крипто, нели, развојни проекти, што се случува на пазарот, кога ќе имаме и многу повеќе интерес на пазарот и кога ќе имаме многу повеќе инвестиции на пазарот, тоа е нормално. Така да ќе напоменам уште еднаш, оние кои се наоѓаат во овој дел од bear marketот се оние кои што навистина ќе имаат голем профит. Јас верувам дека оваа последна нога, значи повторно, ќе видиме дали сме утврдиле дно, јас верувам дека имаме уште една нога сега, посебно за ноември. Верувам дека таа последна нога ќе помогне уште толку во поставување на добри позиции за нашиот тим, со цел да влеземе во следниот bull market многу спремни. Гледате дека ние сето тоа го правиме документирано. Останува на вас да одлучите дали би сакале да не следите или не, но ова се нашите сознанија и ова се оние, да речем, мислење кои што ние ги имаме за ситуацијата на маркетот во моментов. Се надевам дека тоа ви помага во вашите во вашите истражувања и би напоменал дека на вистина мора да имате собствени истражувања кога станува збор за ваков тип на инвестирање, затоа што ваков тип на инвестирање може да ви го смени целиот живот. Затоа секогаш правете собствено истражување, вие треба да бидете тие што се сигурни дека оно што го внесуваат во одреден проект има соодветна доза на ризик кој што за вас е прифатлива.
во однос на профитот кој што моментално може да го добиете, тоест може да го добиете во следниот период. Се надевам дека ваквиот тип на видеа ви се допаѓа. Јас последното видео за вести беше со доста добар одзив. Ќе продолжим и понатаму, нормално еднаш неделно. Утре може да го очекувате следното видео во нели анализата на пазарите, како и што би се случи, што очекуваме да се случи со CPI индексот, односно инфлацијата на американското тло и како истата ќе реагира на останатите пазари, што е многу битно во овој момент. Се надевам дека и понатаму ќе останете со нашата програма и како што реков, секој тип на поддршка кој што може да дадете на нашиот канал, ви благодариме за тоа. Значи, нашата работа, колку повеќе можеме да расшириме до македонскиот народ, толку подобро за сите оние кои што се уште не се свесни дека крипто доаѓа без разлика дали сакаме ние или не. Значи, ви благодарам уште еднаш, имајте добар ден и се гледаме во следното видео од Тимот на Криптогемиџија.